Интензивиран процесот на имунизација во регионалниот вакцинален пункт во салата на Медицинското училиште во Тетово. Дневно се закажуваат и до 1700 термини за лицата кои се пријавиле преку сајтот Вакцинација МК. Денес вакцинацијата се одвиваше со дози на Фајзер, а откако ќе се потрошат, продолжува со Синовак. Возрасната група, сите возрасни групи се со термини, без разлика која возраст е, вакцинацијата тече со Фајзер до сега, моментално, додека имамо дози, после не знаемо. После ќе почнемо со Синовак. Фајзерот више завршуе, имавме 4000 дози. А Синовак сме примиле 5000 дози. Само термини имамо многу, по 1500, 1700 на ден. Негде ние до вечер стигнуеме до 1200, до 1300 давамо. Малку е напорно, ама се издржуе. Надлежните со апел граѓаните да го почитуваат терминот за вакцинација за да не се создаваат непотребни гужви. Значи, интересот е голем, доаѓаат сите што добиваат пораки за вакцинација. Апелираме сите да доаѓаат на терминот што го има, да доаѓаат поединечно, да не доаѓаат со два, тројца придружува, што имајте предвид дека од 1500, 2000 термини дневно, ако доаѓаат уште со два, тројца придружба, тогаш се ствара една гужва пред пунктот за вакцинација која што е непотребна во моментот. Значи, луѓето да доаѓаат во терминот што го има, да доаѓаат сами, и дека придружбата нека биде надвор од пунктот за вакцинација, за да не се ствараат непотребни гужви пред влезот во пунктот за вакцинација. Како што гледате тука внатре во пунктот и надвор се тече според планот, значи и снабдувањето и системот функционира како треба, се ангажирани со полн капацитет вработените во пунктот за вакцинација, но гужвите се ствараат од недоаѓање на терминот и од тоа што се доаѓа со два, тројца придружба. Во регионалниот вакцинален пункт досега се вакцинирани 23.000 граѓани, а дополнително околу 2000 лица претходно вакцина примија во просториите на Здравствениот дом во Тетово.